Нова тема на наредниве минути во утринската програма, која што ја најавуваме вака. Со податоци се разбира. 12.000 учесници, од кои 4.000 од Соединетите Американски држави и 8.000 од сојузничките и партнерски сили од 19 земји, организирани во 8 земји домакини, се дел од вежбата Брз одговор 2025, која е дел од вежбата Defender 25, од овие 12.000 кои што предмалку ги споменав, 7 НАТО земји членки и 2 НАТО земји партнери со околу 2200 учесници од 26 мај до 9 јуни, се во Македонија како една од земјите домакини. Што ќе се случува, како вежбата ќе се реализира, колку е сложена процедурата на организација на една ваква вежба и од друга страна за учеството на војните оркестри на армијата на Македонија, но и на Американскиот воен оркестар од Вермонт и улогата на музиката во градењето на пријателство и соработка. На наредниве минути во Македонија наутро разговараме со бројни соговорници, ќе ги забележите и сами. Веќе ни пристигнаа. Велам добро утро за ко-директорот на вежбата Immediate Response, подполковник Ристо Стоев. Добро утро и добре ни дојдовте. Заедно со нас заменик началникот на војниот оркестар мајор Никола Велковски. Добро утро и водачот на бендот од Вермонт, водник прва класа Нилс Хаусман. Good morning and welcome. Ке започнеме подполковник Стоев со вас во однос на деталите за вежбата кои што треба да ги знаат и нашите граѓани. Која е главната цел, што ја прави поинаква од изминатите и докаде се подготовките, ситно бројма? Така е. Добро утро уште еднаш. Благодарам за поканата и учеството во вашата утринска емисија и еден срдечен поздрав до гледачите на вашата утринска програма. Што ја прави поразлично? Ке почнем од тоа. Тоа е бројот на учесници, негде бројката е околу 2200, броиме сега. Исто така, тоа е искористеноста на армискиот полигон Криволак, каде што можеме да се пофалиме дека сега сите објекти на самиот полигон ќе бидат искористени, односно и јужната, и северната, и источната, и западната страна од Криволак ќе бидат во функција. Исто така, можеме да кажеме дека ова година за прв пат на вежбата ќе има учество на тенкови, Леопард 2 А6, борбени хеликоптери Апачи, ќе имаме исто така транспортен хеликоптер Ми-817, ќе имаме учество на инженериски машини Хаски, ќе имаме исто така учество на разни системи за правење пробив преку мински полиња, исто така ќе има употреба на најразлична опрема за АБХ одбрана, како и разновидно вооружување, односно и со различни калибри. Целта на самата вежба, да продолжам понатаму, е да се подготви, односно да се подобри подготвеноста на НАТО и заекне мултинационалноста, операбилност на сојузниците и партнерските сили. Подобрување на способноста и прекажување на веродостојни способности за одвраќање во средината. Исто така таа има за цел да ја заекне регионалната соработка и безбедноста во Југозападна Европа, како и да обезбеди реални услови за тестирање на заедничката логистика и тактичката координација. Дополнително ги поддржува регионалните одбранбени планови на НАТО и потврдува подготвеноста на нашите национални сили. Кој е значењето на и улогата на армијата на Република Македонија во оваа вежба? Споминавме околу 2200 учесници. Тоа не е мала бројка, имајќи предвид дека се мора да биде прецизно организирано. Каква е и процедурата во однос на организација на вака сложени вежби? Така, улогата на нашата армија е повеќе страна. Најпрво би почнало од тоа што и би истакнал дека ние како земја домакин вложуваме големи напори во организацијата на самата вежба. Исто така вложуваме големи напори во обезбедувањето на соодветна логистичка поддршка за вежбата, колку е во наши можности на самата армија, како и во обезбедување на соодветна инфраструктура за реализација на активностите на полигонот Криволак, со што се покажува самиот капацитет на армијата за поддршка на големи мултинационални вежби. Исто така, ова е добра прилика за нашиот старешински кадар да се изгради и се развие преку учеството во планирачките конференции и работилници за вежбата и координација на самите активности, што ги заекнуваме нивните способности за работа во мултинационални штабови. Самиот процес на подготовка опфаќа доста долг период, повеќе од 18 месеци, каде што имаше повеќе
меѓународни конференции, првично за производство на целите на вежбата, потоа следуваше конференција за концептот на вежбата, иницијална планирачка конференција, главна планирачка конференција, финална, која што заврши во декември 2024 година, па потоа следува нашите национални работилници за продуцирање, односно за изработка на нашите национални документи. Тоа значи дека се досега тече непречено и дека сите цели се остваруваат според она што го споменавте? Досега така е. Сите цели се остварени и можеме да напоменеме дека согласно планот кој го имаме за вежбата, сега сме во таа фаза каде што веќе опремата и луѓето пристигаат и главниот фокус ќе биде во следните денови, односно од 22 до 25 каде што најголемиот број на единици ќе дојде кај нас и најголем дел од опремата ќе пристигне, борбената техника збор. И секако да споменеме дека ништо не е случајно во однос и на локацијата, зашто Македонија е една од домакините, но и во однос на целата тежина на вежбата и подготовката за истата. Кој е на крајот на денот бенефитот и за нас како граѓани, и за државата, но и за армијата? Бенефитот е повеќе стран, односно од бенефитот има и армијата и самата држава. Како што реков, бенефитот за армијата е изградба на самите старешини, развој на нивните човечки можности, односно понатамошно учество во мултинационални штабови, односно промовирање на Криволак како полигон кој понатаму би можел да прерасне во регионален центар за обучување на силите на НАТО. Исто така потврда овој полигон ќе ни даде сега за подготвеноста на нашата декларирана единица, а тоа е лесната пешајска баталионска група, која што понатаму би учествувала во меѓународни мисии во странство и кој е бенефитот за државата, тоа е краткорочен и на воен план, секако краткорочен економски бенефит, тоа е одредени финански средства кои би влегли во државата, а на воен план е развивањето на регионалната соработка, проширување на таа соработка и грижа за безбедноста во регионот. Добре, да знаеме дека се е подготвено, ќе следиме што се случува на терен, па ќе информираме како тече се. Марвилковски, она што треба да го споменеме и дека оркестарот на армијата на Република Македонија учествува во целата оваа приказна наредниве денови. До каде се подготовките, еве, за старт да прашаме? Подготовките се веќе при крај. Значи, ние интензивно се припремаме за оваа активност. Веќе со неколку недели нашето забавно деление се спрема, така што веќе сме спремни да се представиме пред публиката. Која е улогата на оркестарот во оваа вежба? Само церемонијална или има пошироко значење? Па не, улогата е малце поширока, бидејќи ние сме тие што треба да представиме, да промовираме, да доближиме оваа вежба до народот, бидејќи оркестарот е тој прв мост помеѓу армијата и помеѓу народот, така што мислам дека успешно ќе одговориме. Соработувате со војниот оркестар од Вермонт. Не е прва соработка низ годиниве. Како течат подготовките досега, што е оно што ќе можеме како заедничка соработка да го слушнеме? Па, точно, тоа е веќе наша четврта соработка и нормално секогаш работите се надградуваат и мислам дека веќе стварно имаме одлична соработка, одлични припреми и мислам дека заедно ќе се покажеме во одлично светло. Се направија изборот на композиција и кои ќе се изведат? Да, имаме изборна композиција, ќе си ги представиме нели нашите изборни композиции, тие ќе се представат со неколку джез numeri, ние ќе се представиме со македонски шлагери, со македонски фолк numeri и мислам дека ќе бидат задоволни гледачи. Подполковник Стоев пред малку кажа дека овие вежби се особено значени во контекст на зголемување на соработката и интероперабилноста помеѓу партнерските земји. Која е улогата на музиката во градењето на мостови и соработка? Па мислам дека улогата на музиката е голема, бидејќи баш музиката е тој универзален јазик и најлесен јазик за комуникација и за прв контакт, така што до сега не сме имале никаков проблем во соработка со ниедно од нашите НАТО партнери
и мислам дека тоа е правиот начин. Секако ред е да го испочитуваме и третиот гостин, тоа ни е водачот на бендот од Вермонт, водник прва класа Нилс Хаусман. Не сте прв пат во Македонија, тоа го знам, дека ја сакате нашата држава и тоа го знам. Она што најмногу ви се допаѓа, ќе ве прашам сега. Impression. That's my question now. This is not my first time in the Republic of North Macedonia. I'm very excited to be here again. Многу ми е мило што сум повторно тука. Тука бев во 2019 година, соработував со Мајор Велковски и војниот оркестар. Оваа земја е прекрасна, многу ми е мило што сум тука. Ги сакам луѓето на Северна Македонија, нивото на професионализам и организација и љубезност кој што сите ги покажуваат не само кон мене тука и кон членовите на мојот тим и сите кои доаѓаат тука за вежбата Defender 25 е одлична, значи е прекрасно место. Споменавме дека не сте прв пат тука и дека соработката е долготрена. Каква беше тогаш соработката, а каква е овие денови? In 2019, I was part of a group of година people who бев came дел over од here група to луѓе кои work with the дојдоа band да on drum соработуваат measuring со techniques. They were оркестарот looking at their marching program свирење and our на marching тапани. program. I'm also Ги the drum major for my разгледувавме unit. свирењето на маршеви и тука бевме за да направиме подготовка и обука на нивните припадници. Беше навистина прекрасно да се дојде тука и да се запознаат тие луѓе. Го прашав и Мајор Вилковски пред малку, ќе ве прашам и вас која е улогата на музиката во градењето на мостови и пријателства. Military music and music in Војната general, музика и as музиката Major Velkovsky воопшто, said, како is што a рече Мајор universal Велковски, е language. универзален It's one that јазик. we can all understand, even if Тоа е there's a јазик bit што of a сите language можеме да го barrier. разбереме и дури We да can very постојат било quickly какви and јазични easily бариери, overcome многу that лесно with можеме да ги music. надминеме It's a great way истите to со meet each музика. other, and it's a Тоа е great way to прекрасен начин да се communicate on a level запознаваат that we луѓе и all да се комуницира на ниво и на јазик кој што сите го разбираат. Се надевам дека ќе помине се онака како што треба и по планот, тоа е и крајната цел. На крајот еве на разговорот, што значи за вас и посетата на Македонија повторно и учеството на војниот оркестар во целата оваа вежба? This is a wonderful opportunity. Ова е I'm glad, as I said, одлична to be back можност, here, многу ми е to мило be што part сум of тука, such an како што important реков, да бидам exercise дел од in the една region ваква and и to важна celebrate вежба во this 30-year регионот и да partnership го that we have прославиме had 30 with годишното the Republic of партнерство North што го имаме со Macedonia Република and Северна celebrate the Македонија 5-year anniversary и of да ја NATO прославиме of the Republic of North годишнината Macedonia од is членството на wonderful, and it's Македонија such a great во opportunity НАТО. Ова е to прекрасна share music, можност да ја share music with the споделуваме troops музиката and the public со and be a part of this војската, со monumental exercise. јавноста и да бидеме дел од оваа вежба. Покрај работниот ангажман успеавте нешто да пробате од нашата традиционална кујна повторно? Знам дека тоа го обожуваат сите кои што ќе дојдат овде. The food is phenomenal. Храната We е went out for dinner феноменална. last night Бевме and I на had some вечера, local cuisine. вчера вечер Phenomenal. имав локална Добри домаќини локални сме, јадења, имаме добра одлично кујна, е. значи се е на наша страна. Уште да помине се онака како што планиравме, ќе биде 5+ за нас. Ви благодарам многу за гостувањето во утринската програма, посакувам успех. Се разбира, јавниот сервис ќе следи како оди текот на вежбата и ќе ги информираме нашите гледачи ден за ден. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Ване, имам уште една убава тема.